Компаниите калкулираат дали да ги отпуштат адвокатите. Новиот закон за извршување и нотаријат е селективен, дискриминирачки и не дава резултати, оценува Организацијата на работодавачи. Бизнис секторот со конкретни предлози ке бара промена на законот од новата влада. Велат дека задолжителното ангажирање на дворешни адвокати го загрозува местото на правниците вработени во фирмите и ги зголемува трошоците за правни услуги. Со овие закони што измените што стапи на сила во почетокот на оваа година, се врши неправишно, се изфрлени фактички правниците од компаниите. Уште неколку пати ги кажавме нашите аргументи, не може со закон за парнична постапка да те застапува покрај адвокат вработениот правник во компанијата, или да те застапува брат, сестра, сопруга и така натаму, а додека кај еден обичен предлог за извршување да мора да те застапува адвокат. Дополнително, законот им остава простор за малверзација на адвокатските фирми додека обезправените правници се обвинуваат за надреписарство, оценуваат работодавачите. Дури се обвинувани дека некои од нив бланко дирале печати, па нотарите ги нуделе тие како пакет услуги, договори, бланко договори со веќе удирен печат и дека тоа е спротивно на законот, а додека сите наши правници во компаниите ги обвинуваат за надреписарство. Нотарите исто така го оценија законот како дискриминирачки. Според нив, одземањето на ингеренциите е подценувачко, а процедурите се искомплицирани. То ние се трудиме и на вистина го почитуваме и применуваме законот вака како што е. Компаниите имаат проблем, поскапени се услугите и што е најбитно, искомплицирани се постапките. Се одолговлечуваат на некој начин. Иницијативата за промена на овој закон е поддржана од најголемите стопански комори, како и од нотарската комора. Извршителите пак велат дека не им пречат одредбите од новиот закон, но сепак велат дека предлозите на работодавачите и нотарите се прифатливи. Бизнис секторот бара да се преиспита законитоста на новите одредби, бидејќи според нив не се во согласност со европското законодавство.